жедната врана. Еден жежок ден, жедната врана леташе по сите ниви барајки вода. Долго време не можеше да најде. Се чувствуваше многу слаб, речи си изгуби секаква надеж. Одеднаш видел бокал со вода под дрвото. Леташе право надолу, за да види дали има вода внатре. Да, той можеше да види малку вода во бокалот. Враната се обиде да му ја турне главата во бокалот. За жал, тој откри дека вратот на бокалот е премногу тесен. Потоа се обидел да го турне бокалот да се наведне за водата да истече, но бокалот бил премногу тежок. Враната силно размислуваше некое време. Потоа, гледајки наоколу, виде неколку камчиња. Тој одеднаш имаше добра идеја. Почна да ги собира камчињата едно по едно, фрлајки ги во бокалот. Како што се повеќе камчиња го полнале бокалот, нивото на водата постојано се зголемувало. Наскоро стана доволно високо за врана да пие. Ја испи водата. Среќно одлета. Морал, размислете и работете напорно, може да најдете решение за секој проблем. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe.